Во ЈЗУ, Центар за јавно здравје Прилеп, реализирани се низа проекти со кои им овозможивме на нашите сограѓани поквалитетни услуги. Со новата фасада, за која беа издвоени 3,5 милиони денари, е целосно изменет ликот на оваа институција. Во моментот се извршува промена на мебелот во амбулантите и лабораториите, инвестиција во висина од 1,5 милион денари. Претходно инвестирани се околу 5 милиони денари за промена на надворешната дограма, реконструкција на санитарни чворови, воведена и канализациона мрежа, а реновирана е и санитарно-хемиската лабораторија. Одделението по микробиологија со паразитологија е збогатено со нов апарат, автоклав, за стерилизација на нечист биолошки материјал и микробиолошка подлога и реагенси за кои беа издвоени 1.195.000 денари. За потребите на истото одделение е набавен и апаратот Елиса, со чија помош се докажуваат антителата во крвта врз основа на промена на боите. Исто така набавен е апаратот инкубатор Бек Алерт за автоматска детекција на микроорганизми во човечка крв во вредност од 1.240.000 денари. За одделението по хигиена во здравствената екологија набавен е апаратот манометар, апарат спектрофотометар, апарат со кој се одредуваат различни параметри при анализа на храна и вода.